Здраво! Денес низ серија чекори ќе ви покажеме како да извадите потврда за користење на правото на детски додаток. Корисниците на правото на детски додаток во месно надлежниот центар за социјална работа можат да обезбедат потврда за користење на правото на детски додаток. Одиме на веб страницата на Националниот портал за е-услуги uslugi.gov.mk. Натискаме „Најави се“ и ни се отвара делот за најавување, каде претходно сме веќе регистрирани. Во полето „Корисничко име“ го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е наша емајл адреса. И во полето „Лозинка“ ја впишуваме нашата лозинка. Потоа кликаме на „Најави се“. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил на Националниот портал за е-услуги. Овде ја бираме опцијата „Пронајди услуга“. И од подменито ја бираме опцијата „Нега и социјална помош“. А потоа одиме на следното подмени „Детска заштита“. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на „Потврда за користење на право на детски додаток“ за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откако ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на „Аплицирај“, кој ќе не однесе на делот за поднесување на барање на оваа услуга. Овде, од паѓачкото мени, избираме јазик, при што со изборот на јазикот започнува процесот на вчитување на нашите податоци и креирање на барањето за електронската услуга. По вчитувањето на нашите податоци, следен чекор е да се кликне на „Поднеси“, при што ни се покажува веќе креираното барање и следен чекор е да се кликне на „Потврди“. Постои опција да се зачува веќе креираното барање за покасно да се поднесе. Тоа се прави преку кликање на „Зачувај“, но и да се откаже истото со кликање на „Откажи“.